Полицијата заедно со членови на мотоклубови и Обштинскиот совет за безбедност во сообраќајот и ученици го одбележа 11. мај, денот на културата во сообраќајот. Лути пиперчиња им поделија на оние учесници во сообраќајот кои правеа прекршоци. На неколку локации низ градот, заедно со Обштинскиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата и со клубовите на моторџи, покажавме една вежба, значи како правилно треба, му посочувавме на возачите, на совесните, секако му дававме брошови, а додека на несовесните возачи кои што го правеа прекршокот се поделија лути пиперчиња. Кои се најчестите прекршоци што ги констатирала полицијата? Пред се, значи од страна на пешаците, непочитување на пешачкиот премин, од страна на возачите, неприлагодена брзина, користење на мобилни телефони, некористење на сигурносен појас, технички неисправни возила, значи постојано апелираме, непоседување на важечка возачка дозвола, непродолжен рокот. Значи тие ни се како најчести прекршоци во сообраќајот кои што ги бележиме пред нашите рутински контроли. За среќа, вели Стаматова, во последно време бројот на жртви во сообраќајните незгоди е намален и статистички бројот на сообраќајките во кои имало тешки телесни повреди се намалува. Обштинскиот совет за безбедност во сообраќајот повторпат ја вклучува Обштина Битола во една голема европска иницијатива за промоција на 11. мај како ден на културата во сообраќајот. И до пешаците, и до возилата, и до мотоциклистите. Забележувате, имаме 12 метра дизајнерски пешачки премин црвено-бела зебра. Затоа што ние ги следиме анализите на секторот за внатрешни работи, па пешаците се најранливата категорија и токму во вечерните часови заради неосветлените пешачки премини, па сакавме со овој дизајнерски пешачки премин да нели повикаме и пешаците да ги повикаме да ја минуваат улицата на одбележан пешачки премин, но и обратно, да посветиме малку поголемо внимание на сообраќајната инфраструктура. Неосветлените пешачки премини во вечерните часови се проблем за пешаците, вели таа. Ги спомена и возачите. Посветивме големо внимание на возилата. Значи, ако забележавте, училишните сообраќајни единици кои неодамна ги формиравме се приближуваат до возилата, кои не застануваат безбедно на пешачки премин и ги советуваат дека треба да застанат на определено безбедно расстојание, да не управуваат возило под дејство на алкохол, да не користат мобилни телефони, односно дека е хумано, етички, единствено исправно да ги почитуваат пешаците и нивното првенство. Иницијативата има за цел да опфати повеќе европски градови кои со своите активности ќе дадат придонес кон подигнување на свеста на учесниците во сообраќајот за почитување на правилата и прописите, а со тоа и културата во сообраќајот. Потоа на плоштадот Магнолија имаше дефиле на моторџиите од градот.